scema di una computer, mouse. Nulla subscriberi. Show. А за мен имат портал. Ай да влезиме, да видиме, ще има това. Ей! Що дойдох овде, бе? От... как овде? Значи той, шо порталът, шо го видох, беше за овде. What the fuck? Как овде? Како дойдох овде? Мора да има некой знак, защото ми дойдох овде. Сега ще да... Що да правим сега? Шо? Оу, фак, шо ке правим сега, шо ке правим? Хай да одам. Шо да правим? Се изгубим. Ко е овде? Нема никой шо, шо да правим? Ке мора да одам нагоре низа. На друго место нема ке да се ой. Шо се пре? Не, некои нещо, замка нещо да не. Не се уключи свето, що сюда пам. Не го чепам аз сова. Веќе дълго време одам, нема тойки кай да одам. Се качи много високо. Що да правим сега? Що да правим? Еве го телефонот, що цело истото време, значи и он и дълго беше, що кой го донесе овде. Дай да видам дали имат нещо. Оди уште нагоре, ке најдиш бројки. Добро, значи, финтата е да одам уште нагоре и ако најдам, значи, бројки ще одам им правам. Добро, ќе видиме наскоро. Ене бројка, ми веле, тој рече дека бројки треба да се наѓат. Да видиме шо треба да се... Ей, исчезна бројката. А во мене нешто чудно баш се дешава. What the fuck? Шо се деси во мене? Шо е ова? Не разбирам шо е ова. Нешто кој да беше во мене... Не свекам шо беше во мене. Еле, овде са пунде. Шо е ова? Шо пишете? Ајде момче, уште потруди се и ке си одиш дома. Значи, тој ще малце треба и ке си одам дома, конечно. Уште само малце ми пали. И ке си одам конечно дома, она ми има негде река нешто. За нас да малце сме посрекен, мора да... Да сум посреќен дома, ќе се заминам. Одамна не ме има видено. Хух, ене портал. Ене портал. What the fuck, ајде да видиме. Ено портал, ајде да видиме, Конечно се вратив дома, ова да е мојата соба. Да видиме сега имам колку сабскрајбери имаме. Имаме. Конечно, како што си бевме со 500 сабскрајбери. Добро, тоа би било тоа за овој специјал. Се надевам дека ви се допадна, оставите лайк. Се надевам дека ви се допадна, оставите лайк. Фала му на Ставрески и на брат ми, Зајчика, кој да е, што ме се придружи да ме снимат во некој, да речам, кадри. Благодарам за све, за сите 500 сабскрајбери. Се надевам дека уживавте во овој специјал, че што... Знаете, се потрудив да го направам, го смислив на подобар начин, да не е Q&A, да не е Drawma Live и тие разни работи што други ги снимат. Сакам малце јас да сменам, да не е истото и истото. Се надевам дека ви се допадна, оставете лайк, оставете сабскрајб, да поидеме што поврзо до конечната илјадарка, а ние се гледам следното видео. Ра па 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 и ра!